Сабота, 14 февруари, добро утро, почитувани гледачи. И во ова саботно утро, утрински муабети во живо со мене, Валери Спасовски. Поминуваме по оваа улица, бидејќи знаете дека денес е 14 февруари, се совпаѓа со христијанскиот празник Задушници. Инаку, редовно сабота поминуваме по оваа траса, бидејќи исто така е пазарен ден. За пазарот ќе направиме посебна пазарна белешка со снимање на понудата на самиот пазар, но тоа ќе биде подоцна. Тезгаџиите се припремуваат уште сега, таму се. Тука имаме полиција која ќе го регулира сообраќајот на градските гробишта и овде на пазарот, бидејќи денеска ќе биде прилично исполнет ден во однос на возила, имајќи го предвид празникот Задушница, имајќи ги предвид градежните работи, бидејќи малку ќе се закочи сообраќајот можеби, и имајќи ги предвид возилата кои ќе одат на градските гробишта, па би се создало гужва. Деновиве добра вест е што, како што кажавме и синоќ, е проширен патот накај манастирскиот комплекс Балаклија, па од левата и десната страна се очекува да биде проширен и да има повеќе места за паркирање. За празникот што да кажеме друго, вечна им слава на сите што не се помеѓу нас, а овој ден е посветен токму на нив. Денеска исто така и празникот Свети Трифон. Обично на овој ден сме во село Драмче кај Кирчо Јанковски, но такви се околностите денес што најверојатно на градскиот пазар подоцна ќе го посетиме. Сега, засега гледате дека гужвата е помала од годините пред тоа. Па да се надеваме дека така ќе биде и во иднина. Опа, братче. Ќе почекаме да најдеме соодветно место. И тоа е од ова вклучување. Гледате дека засега има елементи, има места слободно за паркирање. Се надеваме дека гужвата ќе биде во помал број.